Гостин в ова издание на емисијата Инфорегион е основачот на училиштето за театар Чин 4 сцена 5, Саша Нацевски. Господин Нацевски, добро дојдовте во ваше прво гостување во емисијата Инфорегион. Прво добро ве најдов и благодарам за поканата. И секогаш со радост срце ќе ја прифакам поканата од вашиот портал, затоа што вашиот портал е еден од најрелевантните и најпрофесионалните кои што Прилеп регионот ги има. Ви благодариме за убавите зборови. Инфорегион веќе со години следи работата на вашето училиште, но во последниот период, односно во период од години и половина, кога буквално целата планета живееше во една пандемија, сето тоа влијаеше врз повеќе сфери од општественото живење, но најмногу беше погодена културата. Како го поминувте тој период? Па како да кажам, прилично тешко. Ова за нас беше една од најтешките години од нашето постоење, бидејќи ние бевме со указ на владата први забранети. Веќе на 9 март беа забранети сите јавни собирања на отворено, на затворено. Меѓу другото, како дел од нашата дејност беа и нели училиштето што го имаме, и тие беа забранети одржување на семинари и бевме затворени долги месеци кои што ние самиот не знам како ги преживеавме, но еве фала Богу после година и половина успеавме некако да се адаптираме на новите услови и да ги воспоставиме новите нормални нели процедури за функционирање. Дали за тој период од година и половина имавте некаква помош од страна на државните институции, поддршка од некого? Па освен нели онаа помош што ја даде владата за заплати и придонеси за некои 2-3 месеци, ние немавме никаква помош. Напротив, нашата индустрија, ние сме членки на асоциацијата ИВАП, Асоциација за ивент индустрија, не беше препознаена долго време како дејност дека постои. А и напротив, дури имавме од некои условно речено структури, имавме и тешки обструкции, кои што се обидуваа да искористат приликата на нашето неработење за целосно, нели, да не уништат. Но за среќа имавме и некои кои што ја препознаа нашата мака, меѓу другото тоа беше поранешниот директор на Центарот за култура Рубинчо Белчевски, кој што ни излезе во пресред и нели не ослободи од подмирување на некои обврски кои што ги имаме кон Центарот за култура. Но најголемата помош ни ја пружи токму асоциацијата, која што долги месеци зад затворени врати, зад отворени врати преговараше и договараше како нашата индустрија да биде препознаена и благодарение на ИВАП и на председателката на нашата асоциација Маја Бабич, ние успеавме да добиеме една помош која што нели пред еден месец почна да се реализира. А во периодот од година и половина ние бевме заглавени во неподмирени обврски, долгови, тужби, судови и што и што не, и тропнавме на многу врати каде што ние на тие врати со радост срце помогнавме додека функциониравме нормално, но тие врати на сите ни беа затворени и така да за воинина ќе знаеме која врата како да ја отвориме, како да ја затвориме. Сега конечно почнавте, како што кажавте, со работа. Да се надеваме дека тие денови ќе останат само едно минато, кое што никогаш нема да се повтори. Како се одвива сега тој целиот процес на работа во училиштето за театар? Дали има одредени протоколи зададени од страна на владата кои што треба да се следат? Ние, значи, строго ги следиме протоколите од страна на владата кои што се објавени нели на нивната веб страна за одржување на настани, и покрај тоа ние воведуваме и супер стандард, односно ги проширивме и надградивме тие протоколи, бидејќи пред се нашата целна група се младите, се децата на возраст од 6 до 16 години, кои што за жал нели се едни од најголемите преносители на оваа болест. И го намаливме капацитетот за 70% задржување на часови, на секој 2 часа се врши дезинфекција на просториите, нормално се следат сите протоколи за ношење на заштитни маски на отворено, на затворено, се држи некоја дистанца, но сепак ова е театар, нели? Не можеме да ги исполниме тие, значи, како да кажам, барање за држање на дистанца, но сепак успеваме некако да се снајдиме.
И за жал моравме да го намалиме нели капацитетот на нашите членови за да можеме да ги исполниме тие услови кои што ги бара од нас. Каква е заинтересираноста сега за младите откако се отвори повторна можност да бидат дел од оваа уметност? Па не на моје изненадување, но на изненадување на останатите заинтересираноста е многу голема. И може слободно да кажам дека заинтересираноста е дури поголема од пред пандемијата заради таа потреба од нели антрополошка потреба човекот да се социализира, но за жал ние моравме овој пат да вршиме една построга селекција и да го намалиме значително бројот на членови кои што можеме да ги дозволиме нели да ги обучуваме, но се надеваме дека во скора иднина како што нели одминува оваа пандемија, така ќе се вратиме во нормала и сите оние кои што се заинтересирани да станат членови на нашето училиште. Колку групи има моментално во училиштето? Моментално функционираме со три групи, две мали и една голема група и вкупно имаме некаде околу 20 членови и мислам дека со оглед на ситуацијата е доволно тоа за функционирање. Нови уписи кога би можело да се очекува да има? Па видете, ја следиме целата состојба нели здравствена и исто така одиме паралелно со препораките на Министерството за образование, бидејќи ние работиме паралелно со училиштата и доколку ситуацијата оди во нагорна линија, односно се подобрува, па би требало уписите да видат некаде во месец септември, крајот на септември, почетокот на октомври. Последната представа, мислам дека што ја одржавте, беше представата Да не е Галеб, работена по текст на Чехов, ако не се лажам. Таа беше можеби една од првите представи на ниво на држава која што ете се одигра за време на пандемија под тие посебни протоколи кои што беа тогаш зададени. Представата беше во продукција на Чин 4 Сцена 5 во која што учествува и професионални актери. Дали веќе се подготвува некоја нова представа, како што кажаме, веќе полека-полека се нормализираат дел од работите? Па да, па секако, видете, значи ние за време на пандемијата кога бевме затворени со нашите членови имавме некои обиди за држање на онлайн часови кои што не вродија со некаков плод, бидејќи театарот е нели непосредна уметност, затоа почнавме еден проект кој што сега можам да го најавам, тоа е имавме курс по креативно пишување со малата група и тие дечиња напишаа едни неверојатни приказни кои што сите ги собравме во една книга и таа книга би требало да има да ја види својата промоција некаде средината на месец септември. И сите средства собрани од продажбата на таа книга ќе одат како донација за едно семејство кое што го изгуби својата глава на семејството заради пандемијата и колку што можеме да се обидеме нели да помогнеме, а моментално со сите три групи подготвуваме представи кои што планираме да излезат негде првата недела на септември. Тоа ќе бидат комедии, кои што, нели, пандемијата бара малци да се насмееме, тоа ќе бидат комедии и сега за сега се одвива во најдобар ред. Колку представи се планира во септември? Па, планираме да излеземе, секоја група да излезе со една своја представа. Значи, големата група излегува со комедијата Умри Машкиот Алдо Николај, едната мала група треба да излезе со представата Ако се вајче, швати се за, и почетната група тоа ќе биде комбинација од имитации, монолози, етиди, кратка представичка од некои 20 на минути, сето тоа ќе биде спакувано убаво во еден час, час и половина програма. Премногу спомнавте дека дел практично сите собрани средства во таа книга што ќе излезе ќе бидат донирани во хумани цели. Хуманата дејност отсекогаш била поврзана со вашето училиште. Така да во таа насока одржавте неколку представи Викенд на мртовци, кој што беше навистина посетена таа представа. Потоа се започна и со солунски потрди, но поради пандемијата се прекина незиното одржување. Дали вакви хуманитарни представи планирате одржување во иднина? Па видете, значи, нашата основна дејност покрај нели развој на театарската уметност и писменост кај младите во Прилеп е и хуманитарната дејност. Ние во овие изминати 14 години колку што функционираме, успеавме да донираме преку 2 милиони денари во разни хуманитарни цели.
Така да, ние секако ќе продолжиме, бидејќи секогаш има некој кој што е помалку среќен од нас и на кого му е потребна помош. За жал, мене ми е навистина криво што не успеавме во планираниот рок Солунски пат тврди да излезе, бидејќи на 21 март нас ни беше закажана првата изведба, на 9 март бевме забранети и сега ги чекаме тие, условно речено, подобри прилики, бидејќи знаеме колкава ќе биде заинтересираноста за самата представа и во овие услови како што ги налагат протоколите, ако почнеме да играме представата би се играла 6-7 месеци, а тоа е, мислам, и технички и логистички малце неиздржливо. Чекаме малце да се подобри ситуацијата, ние сме подготвени за да ја дадеме представата. Викенд на мртовци, да се навратам на вашиот муавет, не излезе онака како што ние се надевавме, заради некои причини кои што не би сакал јас да ги спомнувам сега, но сепак ние секогаш ќе помагаме онаму каде што е најпотребно и секогаш ќе ги донираме, ќе донираме дел, ако не и сите средства кои што ги заработуваме во хуманитарни цели. Вие, за разлика од голем број вакви школи, не сте регистрирани како Сдружение на граѓани, него како правно лице. Дали во Македонија може да се издржи и да се живее од ваква дејност, регистрирано како правно лице, училиште за театар? Значи, ние сме регистрирани како приватен театар со дејност изведувачка уметност. И ние сме единствениот во овој регион, ако не и во Македонија, кој што е регистриран како. Мислам дека на ниво на Македонија се 5 само регистрирани, имаме својство и вработени, плаќаме плати, придонеси, даноци, за разлика од некои сдруженија на граѓани кои се кријат за ниста, условно речено, правен вакуум, каде што можат да примаат средства при тоа да не имаат никаков отчет спрема некој. Многу е тешко, верувајте, многу е тешко да функционираш заради тоа што не само што зависиш директно од членството кое што ти го носи приходот, туку зависиш и од многу други фактори, како што се простор изнемување простор за играње на представи, така натаму и така натаму. И како да кажам, премногу е тешко да функционираш и наместо ние да бидеме препознаени како единствена фирма или правно лице кое што се обидува да биде, како да кажам, фер кон државата, ние сме многу пати обструирани, многу пати сме маргинализирани, а оној пат кога ќе им бидат потребни нашите, мислам, услуги, секој пат некако тогаш кога им требаме, тогаш, само тогаш не препознаваат и прилично е тешко, верувајте. Како треба да биде односот на државата според вас кон оваа независна театарска сцена во Кајнец? Па, пред се, значи, треба да бидеме оставени да работиме на мира. Тоа е она, јас од моја лично име што го тврдам, е да бидеме оставени да работиме на мира. Ништо друго не вараме. Не вараме ни, секако, значи, помошта е добре дојдено, но не ја вараме ни, како да кажам, константно да ни се даваат пари. Не. Да бидеме оставени да работиме, да бидеме препознаени како фактор во градов кој што 15 години скоро работи и произведува млади кадри, создава една ниво на субкултура и култура. И како такви да бидеме оставени да работиме, да не бидеме обструирани, да не бидеме, не знам, како да кажам, средство за лечење на нечии лични фрустрации. Спомнате, постоите 14 години, в година еден јубилеј, 15 години постоја на училиштето. Како планирате да се одбележи тој јубилеј? Па секако со представа. Секако со представа. Се надеваме дека до тогаш мерките ќе бидат, ако не и целосно лабавени, и ако биде така како што треба, тогаш ќе одбележиме, нели, со премиерата на Солунски пат тврди, а ако не, тогаш ќе направиме некоја си академија, некоја представа, како што се одбележува, нели, секој јубилеј. Ние за 10 годишнината исто направивме представа, направивме академија, доделивме некои благодарници, награди, кон сите што ни помага, што ни поддржува. И така, тоа. Колку млади за овие 14 години поминали низ училиштето и колку од нив завршилите професионално да се занимаваат со штиците кои живот значат? Според нашите статистики, досега некаде околу 1400 млади поминале низ нашите сектори, дали драмското студио, училиштето за театар или професионален театар, аматерски театар.
И од тие, со оглед на тоа колку е тешко да, нели, да се занимаваш професионално со оваква уметност, од тие имаме едно добри 20-30, кои што, нели, покрај актерството имаме и режисери кои што се сега завршени, ТВ водители, сценографи, костимографи, така натаму и така натаму. Не знам, тон мајстори, светло мајстори кои што веќе ова почнува да им станува и како професија. И ние сме задоволни прилично со таа бројка. Последниот проект на кој што работите е насловен како "Цело е кога се има 30", поврзан со 30 годишнината од независноста на Македонија. Дали може да ни откриете нешто повеќе околу овој проект кој што треба да се реализира во месеците август и септември оваа година? Па да, ја само така начално ќе спомнам. Проектот е дел од повикот на владата за поддршка на индустријата за организирање на настани. Ние се пријавивме на тој настан и добивме средства кои што планираме да ги реализираме во овој проект кој што се вика "Цело е кога се има 30". За таа цел, ние бидејќи овој проект спаѓа и малце надвор од рамките на нашата дејност, ние си најмивме еден исклучително квалификуван професионалист, тоа е Звонко Димонски, кој што е проект менеджер на целиот проект и кој што ги, условно речено, ги раководи сите организацијски и логистички аспекти. Но можам да ви кажам само дека тоа ќе бидат комбинација на неколку настани кои што ќе се одвиваат на територијата на градот Прилеп и Крушево и со тоа достојно ќе се обидеме барем ова лето, каде што кога во Прилеп нема апсолутно никакви културни настани, со исклучок на програмата што ја произведува Центарот за култура Марко Цепенков, ќе се обидеме барем колку толку да го разбиеме ова сивило кое што се јави изминативе две години. Да се надеваме дека наскоро ќе започне, односно тоа ќе биде кон крајот на месец август и сите ќе уживаме во таа ваша културна програма. Назевски ви благодарам за вашето гостување, во прво гостување. Понатаму ќе имаме можност за разговор и за многу повеќе теми поврзани со културата. Ви благодарам и вас на поканата и се надевам на долгорочна соработка со вас. Драги гледачи, тоа беше интервјуто со основачот на Училиштето за театар Чин 4 Сцена 5. Се гледаме во наредното издание на Инфорегион.